Ораторството е можност да го искажеме нашиот револт. Затоа сум тука денес, за да го искажам својот револт и може би да ве потикнам да промените нешто. Поминавме многу едукации, но за жал никој не научи како да се биде човек и зошто е тоа важно. Никој не ни укажа на тоа дека различностите треба да се прифатат и дека правата на друг треба да ги почитуваме подеднакво како и своите. Во Уставот на Република Македонија се уште стои дека граѓаните на Република Македонија се еднакви во слободите и правата, независно од полот, расата, боја на кожа, национално и социјално потекло, политичко и верско верување, имотна и обштествена положба. Граѓаните пред Уставот и законите се еднакви, но факт е дека не сме еднакви и за тоа сме виновни самите. Не постои човек кој се нема соочено со дискриминација без разлика по кој основ. Меѓутоа, исто така, можно ретко е да се најде човек кој нема нанесено дискриминација. За дискриминација доволно се зборува, меѓутоа не се едуцираат и оние кои што не ги познаваат доволно своите права, оние кои што не знаат да барат заштита, а оние кои што имаат страв да барат заштита, не се поддржани ниту пак заштитени од тоа дека нема да сносат последици. Ние не се раѓаме како дискриминатори. Тоа го учиме од нашите родители. Родителите се тие кои им даваат примери на децата. Тие се нивните први учители. А од првите учители се учи она што не може да го промени ниту еден нареден учител. Вие, родители, ги учите децата како да ги вреднуваат другите. Вие сте виновни за тоа во какви личности ќе израснат. Родител не се станува само за да се продолжи потомокот и да има за кого да се бори и жртвува во животот. Родител се станува за да гледате како израснуват една успешна и пред се чиста личност. Личност која другите ќе ги вреднува по нивните суштински карактеристики, а не на основ на раса, боја на кожа, националност или по тоа дали се богати или сиромашни. Бидете свесни родители, бидете добар пример за вашето дете. И сега погледнете ја ситуацијата во нашата држава и ќе сватите колку од нив биле свесни родители. Се сеќавам на мојата прва година од студии, кога професорката праша дали во случај утре да станеме работодавци, би вработиле жена која што е високо квалификувана, меѓутоа со бурка. Еден колега рече не. И тогаш се запрашав, во каква држава живееме ние, ако си земаме за право да сечеме нечии крилја? Во кое својство си земаме за право да обесправуваме некого? Последната дискриминација која што беше нанесена, а која што беше многу болна, е со девојчето на 13 годишна возраст, скрижено во домот 25 мај, кое е било сексуално злоставувано, а за кое власта од самиот почеток не покажа кој знае колкав интерес. И пред се, истакнувајќи го незиното национално потекло. Срамно! Тоа е дете! Зарем немавте совест? Зарем е можен таков нечовечки третман? Не се запрашавте ли како тоа ќе се рефлектира врз незиниот понатамошен живот? Државата превзема одговорност за тие деца, а поради немање контрола на тоа како се одвиваат работите во установите, уништивте еден живот уште пред да започне. Независно во каков облик се јавува самата дискриминација, таа е болна и остава длабоки рани кај оние кај кои е нанесена. И како што реков, иако од родителите учиме како да се однесуваме со луѓето, со труд и со запазување на нашите грешки можеме се да промениме. Ако нешто треба да научите, тоа е да не ја повторувате историјата низ години. Учете на грешките на вашите родители. И за самиот крај, ви посакувам да бидете успешни, затоа што само успешните луѓе не дискриминираат. Ви благодарам.